Здраво, другари, здраво, Крипто Револуција. Ќе гледам што побрзо да зборам и да направам пократки видеа, да речеме 15-минутни видеа, пошто нашто Македонче да не го кратиме од кафе шемата. Значи, темата е Холосим. Има наградна игра, другари. Има наградна игра, чудото. И 5000 долари е наградната игра у кеш, тоест у долари, а 30.000 е од самата игра, да речеме екипаж, да речеме бродови и скинови. Што е финтата? Секој може да ја играете бесплатно. Значи, бесплатно. Прво да ги прочитам, ќе ги прочитам прво наградите, па после ќе отидам како да се регистрирате. Значи, гледајте, другари. Сезона 1, чаптер 1, стартува август 20. Наместо да дремете да играете Counter Strike, наместо да дремете да играете, другари, Dota, наместо да дремете, другари, да играете World of Warcraft, League of Legends, Fortnite, земете, луѓе, почнете да истражувате овакви награди, овакви игри, уствари со овакви награди, 5000 долари, 30.000 долари у екипаж бродови, значи не е мало награда да седнете за нешто што е бесплатно и да го изиграете. Не тражи ова јак компјутер, значи можете, луѓе, да си го поднаместите таму компјутерот и да играете. Еве, гледајте, луѓе. Leaderboard Rewards, значи прво место е 300 долари, плюс, сега ќе рече: „Еј, брат, ја ќе седам, ќе играам за 300 долари.“ Плюс Armstrong Imp Tab. Другари, Armstrong Imp Tab, сега може да не ги читам правилно, значи имињата и се луди, само 4115 постојат, ово е NFT у играта, 2430 долари и е майнер. Значи, на вас ако ово ви се падне, ја после ќе ви покажам како, многу лесно можете да упаднете у Sage Labs майнинг сектор. Да си копате и да си креирате Star Atlas токени. Така да, 2430 долари. Чудото е страшно. Майнер е, ја имам седум-осум, копам многу, значи седум-осум ги имам од овие чуда, не знам колку ќе вредат у иднина, не планирам да ги продавам. Е, за чудото ви треба еден пилот, еден навигатор, еден инженер, еден science officer и еден rig operator. Значи пет екипаж ви треба за да тоа чудо го стартувате и пет по, зависи таму колку е тај екипаж да си го купите, тоа додатно ќе треба вие самите да си го купите. Или еве, ако на некој Македонец се падне, еве, и јас ќе му ги купам тие пет екипаж, да не дава таму пари. Другари, тоа го гасам сега, за да, нели, продолжам натамука. Значи, имате плюс пет платиниум, имате пет пати, значи, пет, да, пет платиниум со по пет crew pack, значи пет платиниум картички со по пет екипаж плюс 0.2 солана. Значи, тоа е за првото место, ао, да, нема потреба да ви купувам. Уствари, ќе добиете 300 долари плюс 2400 долари бродо, плюс пет платиниум по пет екипаж, значи сами ќе може да си го опремете и плюс 0.2 солана. Значи, чекај да видиме, нула, колку соланата беше, 200 и дека е другиот монитор, 96 долари плюс, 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 0.02 по 196 ли е солана? Не бе, чекај бе. Нула точка? Зашо толку малку, бе? Или тоа е само за трансакции да има у волето, фактички? Значи, тоа е само за трансакции да имате фактички, за бродо. Па, не е лошо. Али тоа е само да имате за трансакции фактички, испаѓа. Можда е нешто повеќе, ама не, 0.02 Солана. Не, толку е, толку е. Толку е, значи 4 долари за трансакции, фактички со тај брод ќе имате охоло да играете можда 2 месеци. Да, фактички на Solflare Wallet си прават реклама. На Солана зима, да, и тоа ќе го кажам. Треба луѓе Solflare Wallet да си направите тие што ќе играете Sage Labs, да речеме, или што ќе ви се падне наградата. Solflare Wallet тражи многу помалку за трансакции отколку Solana Wallet. Тоа го тестираме. Значи, Solana Wallet више не го користам, после у следното видео ќе ви објаснам зашо е добро Zing Wallet што си прави самата компанија. Solana Wallet више претераа со тие скапи трансакции. Еве, јас се префрлив на Solflare Wallet и фактички Solflare, гледајте што прави. Тука ќе даде скин. Второ место, 5 Platinum CoreCard. Чекај, 5 Platinum, зашо не ги наместив, 5 Platinum, 5 Platinum, 5 Platinum, Crew, Platinum, Platinum, Platinum. Platinum, другари, 50 долари, брат. Значи, 50 долари е еден пакет од пет. И таму може да ви се падне, гледате ли, обичен нула, то 100% може да ви се падне обичен. Невообичаен може исто да ви се падне, нели, многу, многу, многу полесно може да ви се падне тие двата, а многу е тешко да ви се падне, значи, rare. Тука е, тоест, не бе, збркав ги, многу полесно, оти е поскапа картичката, многу полесно може да ви се падне, 90% да ви се падне rare, 90, не, 9% да ви се падне epic, legendary е 0.9, моментално legendary е 150 долари, значи, а Anomalia Crew 0.0049, тоа малку ќе фантазирате, тоа е милион долари кошта. Али мобето е 50 долари е таа картичка да си ја купите сами и да играете на тоа да ви се падне екипаж rare. Epic е rare, не се сеќавам колку беше, ама rare, чекај, уствари сега можам да видам rare. Иако тука системот е многу поразличен, значи, ќе го гледам уствари. Тука системот е многу поразличен за разлика од на Star Atlas, тука дава 3 долари, ама мислам дека е многу поскап. Мислам дека е многу поскап. Значи, како и да е, 50 долари може да ви се падне Rare, Epic или Legendary. Значи, Epic е 50 долари, Legendary е 150 долари. А некои се продаваат и по 1000 долари, вчера ви покажав, некои се продаваат и по 30.000, по 20.000 долари. Значи, Platinum картичка може да ви се паднат пет. Не да може да ви се паднат. Прво место тај што ќе освое, значи не е мала наградата. Значи 300 плюс 2400 плюс пет картички плюс Solana за трансакции. Второ место е 200 долари плюс Armstrong Imp Tip. Тај Armstrong Imp Tip е 860 долари. Може да се најдат, нели, на маркетот поевтино, ама ја ви кажувам in-game. Значи, моментално самата игра колку продава е 860 долари, исто е майнер. Возат го еден пилот, еден навигатор и еден rig operator. Гасиме го тоа чудо. Значи, и, значи, 200 долари, Armstrong Imp Tip може да ви се падне, три Platinum со по пет crew екипаж и плюс за трансакции. Другото, трето место е 150 долари. Calico Squad, и таа е многу лесна да се играе. Луѓе, многу лесна е да се играе ова. Тие што сте играле такви игри, Space, многу побрзо ќе ја разберете, а ако не ќе ви покажам, има кај Типо Брачи има секош објаснето точни видеа. На овај канал имате секош видеа, на негови YouTube канал имате видеа точно како да ги играете игрите. Лошо натиснав. На неговиот YouTube канал имате видеа како да ја играете играта и доста е да изгледате едно видео кај него и се ќе ви стане јасно. Еве, гледате, имате Star Atlas Holocene Season 1. Значи, еве, тука имате две видеа кои што многу лесно да ги изгледате, ќе ви е јасно како да играете и многу е лесна. Имате и вештачка интелигенција у самата игра и самата вештачка интелигенција ви покажува, самата вештачка интелигенција ви покажува, луѓе, како да играете играта. И ја ќе почнам да играам сега на 20 за наградите. Значи, трето место е 150 долари и Calico Squad. Плюс два Platinum по пет и Solana за трансакции добивате. Еве го, Calico Squad е Ово е најјакиот рейсер што се продава у играта, ја имам два-три, мислам. Ово е најјакото чудо, ово е Формула 1 што го викат у рейсинг, што ќе биде, што ќе се натпреварувате за токени, за долари, за, кажи го, чекај да земеме бензин. Тоест водичка. Значи, ово е чудото кое што мислам дека ќе најбрзо у трките и ќе се натпреварувате за тие XP поени, за airdrop за Zink и за други награди да отклучувате профил. Значи, четврто место, од четврто до 10-то место. Значи, не е ја, брат, ќе играам, дали ќе освојам, ќе има многу јаки играчи. Од четврто до 10-то место имате сите загарантирано 100 долари. Плюс Calico Max Hog. Ево, Calico Max Hog ви е транспортер што вреди 135 долари. Неќете да го играете, може да го ставите на маркетот да се продаде. Два пилота го возат. Ево, изгасиме. Значи, од четврто до 10-то место, 110 долари сите ќе добијат. Calico Max Hog, Gold Pet Crew пак, тие потешко се паѓат екипаж, да речеме, Gold е Gold. Gold е моментално 37 долари. Не е лошо, 37 долари. Вие ќе добиете плюс, мислам, само една дека ќе добиете, фактички. Да, само една плюс, Gold Pet Crew пак. Да, само една ќе добиете, значи, супер е, пет екипаж ќе имате. Од 11-то до 50-то место, другари. Од 11-то до 50-то место, 50 долари. Епа, брат, многу македонци се завршувале, пето, трето, 10-то. Од 11-то до 50-то место, 50 долари, другари, ќе ви дадат. Взус Солос. Тргачки брод од 20 долари. Рейсер, еден екипаж му тражи. Чудото е многу брзо, ја го имам тестирано. Нема што да го продавате, колектибл е плюс. Значи, од 11, јас се извинувам, од 11-то до 50-то место, чекај, другари, да пуштам уште 10. Од 11-то до 50-то место, за жал ќе помине 15 минути. Од 11-то до 50-то место, 50 долари плюс Взус Солос. Взус Солос е ово чудо. А, тоа го кажав, леле, јас се извинувам, пада ми концентрацијата. И Pet Crew пак, окей, идеме. 51-во до 500-то место е 5 долари, брат. Значи, од 51-во до 500 е 5 долари и плюс Silver 1 Crew пак. Епа, брат, Silver 1, не, ово е Gold. Silver 1 Crew пак, 6 долари е тоа. 6 долари ќе си добиете и не се знае што може да ви се падне. Е, тука процентот да се падне. Ќе видите, лотарија е. Значи, од 51-во до 500-то место, 5 долари ќе добијат, што ќе тестират. Silver 1 Crew пак и Solana за трансакција од 4 долари. И, другари, вие кога ќе креирате, кога ќе тестирате тај Colosseum што ќе го играете, ќе улегнете после следното видео што ќе го направам, ќе улезете у новата наградна игра од октомври, ноември и декември за Zink Airdrop и ќе улезете и за таму за награди што ќе ги има. Значи, со ово што ќе почнете, после ќе улезете автоматски у другото. И нон-стоп, кога ќе играете, бесплатно е, тие сезони ќе улагате за airdропи. Значи, airdропи, вредни награди. Луѓе, од 501-во место до 1500 место, сите ќе добијат по 1 долар. Јас се извинувам, телото си тражи кафе. Значи, од 501-вото до 1500-то сите ќе добијат по 1 долар, брат. Брат, 1 долар, после со тај 1 долар може да си купите, другари, може да си купите, кажи го, DAO Polis, па валјда кога ќе стигне на луда сума, ќе имате некој профит плюс. И плюс Solana ќе добиете за трансакции. Другари, не испуштајте, еве чудото Colosseum, да се надевам дека го читам точно. Еве, јас тука ќе ви ставам, овака. Тоа што гледав за компјутер. Еве, тука у секое мое видео, да знаете, у секое мое видео имате доле, еве, линк. За да играте Star Atlas, еве линк за креација на профилот. Еве, јас ова како ќе направам, ја не можам тука да го почнам, затоа што имам веќе почнато. Еве тука почнувам, значи, гледате, кога ќе го отворам, нели, сега покажувам, еве, отвара ви се, да речеме, ајде да почнам, има некои луѓе, ептен се дрва, со извинение, значи, отвара ви се овоа, директно линко ви се отвара, ќе ви тражи тука, ќе си креирате профил, значи, ќе си креирате профил, I agree, agree, ќе конектирате, ќе си направите Solflare Wallet, луѓе, секош одете на тука, еве го, пишете Solflare, еве го Solflare, кликате тука, гледате, треба да е оригиналниот, 230.000 followers, кликате, правите си Solflare Wallet, сега, ако не знаете и тоа како се прават, другари, жити се, Solflare Wallet си правите и ги запишувате тие 24 seed phrase на лист хартија. Другари. На лист хартија ќе ги запишете на три места, ќе си креирате Solflare Wallet, за жал сега не може да ви снимам Solflare Wallet како се креира. Ќе си креирате Solflare Wallet, а уствари, ајде, чекај. Еве, да речеме Solflare Wallet. Е, тука ќе го отворам. Ама тука изгледа имам. Значи, одете download и, чекај да видим. Симнат ми е тука, не може. Значи, одете download, другари, ќе се снајдете. Конектирате го. Конектирате го, другари. Конектирате го и одете Play Star Atlas Colosseum. Continue. И почнува сега тука. Значи, типката ќе зборе, launch game, и си бирате, јас сум Устур, да знаете. Јас сум, еве, Устур. И читате тука, тие што ги интересирате, што ви интересира, да речеме, треба да читате. Ама пошто не е конектирано фактички, не можам да почнам. Ќе ја разгледате, ќе видите, значи ќе се снајдете, ќе гледате видеата кај овај брато, ќе гледате видеата кај брато, дека беше. Ќе ги гледате видеата кај Beyond the Horizon, значи ќе ги гледате видеата step by step. Што ја не можам да снимам сега, другари, стварно, step by step. Ќе гледате видеата и ќе се снајдете. Треба да... Вие, другари, ако не се снајдете, такви игри да играете и малку е лошо, а ми се претставуваат у пораки дека се геймери. Значи, ја гледам сега побрзо да го направам видеото, пошто се жалат дека не можеле да го гледат. Значи, тоа е, другари. Тоа е. Гледајте да почнете играта, гледајте да се снајдете, гледајте да се оправите. Ако ептен некој заглаве, пратете ми приватна порака, ќе се оправиме. Али гледајте, луѓе, да почнете да играете, да тестирате, еве, има награди и после следното видео што ќе го снимам, улавате у другите airdропи што ќе ги има. Значи, не е само да играете и да го креирате профилот, али гледајте, луѓе, ќе ни дае и на мене и на вас награда. Јас овај линк за да играте Star Atlas, еве го линко, значи ово е реферал линк, преку него гледајте да улезете да креирате, значи и на мене ќе дае можно е награда, и на вас после ќе дае награда, си даваме поддршка. Наместо да улегнете како некои морони, сами да улезете, па ми вика, ја креирав профил сасвим на друго место, па ме хакнаа. Тај реферал за џабе не е измислен, другари. Ем дават награди. Тај реферал е измислен, тај реферал е измислен плюс за, кажи го, тај реферал е измислен плюс за полесно од тие луѓе што и верувате како мене што сум со години тука, да улезете преку тај директно тамо да сте, директно да сте тамо у играта и полесно да не се викате, леле, абе, на Google точно ли напишав, не ли напишав, таа ли е играта, разбираш, може да згрешите, да напишете Star At со две Л, Л, Atlas, милион пати ви кажувам како мојот пријател што беше напишал Б И Н Н, Binance, коректира се и го хакнаа. Баги пари му собраа, не ќе да каже колку, ама мислам дека го собраа баги Ethereum. Затоа, луѓе, у мојата група е забранено вие да го надувате реферал, што беше катастрофална грешка за ја, самиот требаше да ставам реферали од менека. Разбираш, ама ајде да не се лутат, сите награди ќе одиле кај мене, ама тоа беше катастрофална грешка. Реферал линк, мојата група е, мој реферал линк треба да биде, оти мене сите ме знаете. Значи, имате доверба. Мислам, тие што имате доверба, тие што немате, тражете се на Google. Од мене, тие што ме знаете, што сте ми членови, од мене треба да улезете на реферал линк, а ја не можам да дозволам на вас да ставате реферал линк у Крипто Револуција или на YouTube коментари ќе ги бришам, да знаете, затоа што ја не ве познавам и не го знам линкот кој е, а немам време да седам и да експериментирам. Значи, после у следното видео ќе ставам и тука ќе стоја и одозгоре ќе го ставам. Значи, еве ви го видеото, кога ќе го отварате видеото, другари, отварате видео и на новото видео ќе го ставам, нели, гледате го видеото, еве тука одете More и ќе го најдете за да играте Star Atlas, еве го линкот на креација, натискате го, директно ве носе за да си креирате профил. Другари, креирате си профилче, добро се изгасува. Креирате си профил, другари, и сами дури после ќе имате и claim codes и чуда, ќе имате вие сами да си направите, еве, вие сами ќе може да си направите реферал линк, ама ќе си креирате, многу Македонци бев шокиран дека нема Твитер. Креирајте си Твитер, share линк на Твитер, па други Македонци од вашиот реферал линк ќе улезат, па вие ќе добиете награди. Само да ви кажам една работа. Од реферал Е, сега сум го направил преку ап, не можам да го отварам, не сум го тестирал. Дашборд за реворд, првиот, братче, беше освоил, леле, минав 30 минути, ама тоа е. Првиот беше освоил многу големи награди. Ако не се лажам, милион долари беше освоил. Многу големи награди. Ама тај имаше YouTube канал, од цел свет, дури јас, сите од кај него симнувавме, сите преку него одевме, преку неговиот реферал линк. Македончето, братче, од кај мене никој не му влезено преку реферал линк, иако го има на секој видео, не знам, неписмени ли се. Друго, луѓе, ќе му пишам на газдата, ако сака да го смени ово Republic of North Macedonia. Swagner, I'm gonna make special video if you want, brother, boss, to change this Republic of North Macedonia, if you want to be only Macedonia. Brother, please, I'm planning to bring 3 to 5,000 Macedonian players, and we need, if you want you to change, we have problem with this name, so if you want to change the name in Macedonia. Thank you. Ово го кажав на англиски, не да се курчам, туку после ќе си направам шорткат да не снемам па видео, разбираш, да му го пратам на Вагнер. Да го смене. Net worth е 528 долари, тоа уште не се го поправиле. Кај мене бродовите оти се искарани од волето и се у Sage Labs е многу повеќе. Значи, другари, гасам и ќе снимам сега ново видео. Значи, другари, гледајте, збирајте акл, ако ем не ми го разбирате видеото, пишете слободно у порака, ќе ве оправам, да речеме. Гледајте, луѓе, да се регистрирате. А чекај, the first 1,000 people to complete the quest line will get a welcome bundle. Bundle includes a Veezoo Solus, a Solflare Veezoo Solus ship skin и 0,2 сол за трансакција. За трансакција да имате. Значи, првото што ќе биде, првите 1000 луѓе што ќе се натпреваруваат, значи, кога ќе почне, првите 1000 што ќе завршат, нели, некој квест лајн, ќе добијат скин, да се надеам, братче, дека ќе го добијам овај скин. Ако некој па го добие, го не го сака, па ќе ми го продае, ќе се договориме за цена. Ќе се надеам дека нема да филозофира многу. Ќе видиме колку се продаваат, па ќе се договориме. Ако не успеам да го освојам нешто, тоа е, другари, значи ќе има и скин, тај скин нема се знае колку пари ќе вреде. Значи, првите 1000 ако успеат и скин да освојат, Македонци, ќе ми е мило. Чао, другари, а сега ќе снимам второ видео на, кажи го, ќе снимам второ видео за новиот блокчејн платформа Zinc. Чао.